Градскиот базен во Виница е вистинско место за разладување и релаксација во топлите летни денови. Од утро до мрак се работи со полна парја. Наутро актуелна е пливачката школа која им овозможува на најмалите квалитетни курсеви по пливање, а попладне на зајдисонце посетителите уживаат во добрата услуга на летниот шанк и забавите со диџеите. Сопствениците се задоволни од досегашниот интерес на посетеност, како од виничани, така и од гостите од страна. Па, базенот почна со работа на 26 јуни и сега за сега е добро, времето ни се погоди оваа година. За време на викендот има повеќе посетеност. Исто така има пливачка школа од сабајле, од 10 часот, па сега има и од 6 часот, 18 часот вечерта. Сега за сега е се добро, се функционира во најдобар ред. После 14 часот, 15, повеќе има посетеност. Базенот располага со сите поволни услови за добра рекреација, а нуди постојана заштита за оние понеискусните со водените лудории. Во работниот термин секојдневно за безбедноста на капачите се грижат неколку професионални спасувачи кои најодговорно си ја вршат својата работа. Јас сум овде во улога на спасувач. Виничкиот базен е одлично место за релаксација, за дружење. Оваа работа е многу одговорна. Треба постојано наблюдување, пазење, особено на малите деца. Најопасни делови во овој базен се од метро и пол до 2 метра и кај скокалниците. Не е имало ништо посебно. Се е во најдобар ред. Базенот, покрај сите наведени квалитети и поволности, е местото каде за само скромни 50 денари можете да избегате од пеколните горештини, а ако плюс ја додадете спортската рекреација, и самите ќе заклучите дека подобра понуда и не може да стигне до вас. Ваше е само да ја спремите опремата и да се препуштите на задоволствата и уживањето.